I što dogovorite vo Holandija? Па, ние ќе им испратиме македонски икони да ги изложат, а тие ќе ни пратат слики од Рембрандт. А сега да видиме анкети од Холандија и Македонија по повод изложбите. Хохапслах Македонич хах коних? Македонич иконич гек ворсте хархопл гуткот Македонич пракхарарен. А дали ги видовте сликите на Рембрандт? Абе бе, преку Лодат со Станковски више. Вубилан, вубилан, су сузи еспод велот. Стари пази да не паднеш, вубилан, вубилан. Ма шо бе априли лили у јануари? Што си се ластопал бе? Не оствае. Гледаш дека е затвоено? Гледам ја дека ти си кај шо треба сум ја. Шо е, ставаш прислушкувачи? Да бе, тебе ќе те прислушкувам. Затвоено е. Те преместуваме во друга резиденција. Ти ќе ме преместуеш изместен еден. Абе ја за тебе. Извини, морам да оствам со мотоцанглава нешто. Провокатор Вамаровски. Грујо, грубијан, групњак, грумф, грузија. Знаев дека и презиме му е бляк, бе. Скапје има, микроклима, грчко вето, грујо зима. Коледе, леде, сакам нов кедев. Расипикуќи неартикулирани ме. Од вакви партија ми убула. Мајме да видат и бадник и задник која ќе се вратам. Чичко, ми остана само уште три кибритчиња. Таман да запалам. И макни ми се од прича, жити се. Гадемет заднето, која ќе се вратам на влас, има да забранам зима. Смрзнах. Бабо, дојди внучко, баба да ти оствари топла прегратка и грејана ракија. Ела и деде да ти исквачи една гуска, па да е за колеме на греде и мачето да преде, неде. Гарантирано и ангажирано, ќе го повееме остваеното и ќе сублимираме за оваа година да го реализираме нереализираното. И грците ја нападна касарната во Битола. И тоа спадна бомба од небото, па удари во сашта на хероите. Тргнавме да ги растуиме гачистата и кога се разбудивме од хибернација, Солун беше наш. А да ми ја учугаш една, а младичу, да ми ја зденеш една меѓу рогови една васпитна. А, младичо? Шо викаш, младичо? Добре, бре. Има ли некаде рок-н-рол? Ете ти сега. Кое дел еде, остваривме дедеве, СДСМ мачи, ВМО го квачи, со стоте чекот. Джингл бел, джингл бел, остварен сум цел. Помине нова година, човече. А стаа нова година, бе, цреп. Оф, мори мајко. Море мукла, маму вам пратеничка и непрокопсана! Море има да ви се матер на сите до еден! Посебно на вас, ВМРовчишта, ни едни неартикулирани! Море преку G-Spot ми е више и од вас, и од народ, и од демократија. Да ви остварам све по список и мајка и шајка и војна и сла! Гое да едни истрауматизирани! Море има сите да ме постојам! И у три лепе матери да ме избратам! Море, што ми стана? Ух, кузне што сум била у предходниот живот. Море, тргај ми се од предпут боранио една скипничка. Дарети се на мајка! Мрдај бе, вол! Мај ти краво, и материна до него, што бенете бе моронини заедни? Е, како да не? Нема врска. Само сум у ПМС. Откако нашите ракометарки сите ни израдуваа, влегувајќи во втората фаза, да видиме и хайлац од трите надпревари. Уа! Уа, германчиста! Удија! Удија! Пази, Андреева! Браво, Андреева! Динго, педе! Напред, вада! Е, е, поле! Поле, Матодолска! Поле! Браво! Судија да ти се пукна у свичето неостварено! Пази се, Бујанова! Уе, каква е германка како Швајнштајгер! Браво, Потјанко! Шутијај, Црвенковска, шутијај! Аааа!
Црвенковска, Црвенковска. Ама Црвенковска даде гол, мислам. Чути ме, Ставе, мислиш мене ми е лесно да викам браво Црвенковска. Уааа, хрвати! Уааа, лузери! Сега ќе видите Македонија до Токио, а? Мало сте пропугали, а? За кајпане! Уааа, Сонија! Шове Црвенкарто за Портјако! Сега усоблекувал на која ке те поцаренам! Судија нема пишало! Не ми се заразива! Тоби се ме к***ј! Залежен е слепец! Обзај три горни пенал! Хајде, сви! Косово са републик! Или рида фантастик! Тарда ни ја в романтик! Удри, удри говори! Удри го срот! Удри говори! Покај, покај! Покај ма ти! Пр-пр-пр-пр-пр-пр-янко! Ти бри ти што го имаш тоа тешко име за навијање! От са ќе те викам Фадир Вохри! Са ќе ти... Ей, судија! Ќе ти пукам, ей! Са ќе го виш ти свога бога што го навеш за ој белогоградски пашалюк Фадир Вохри! Та-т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 а
and gentlemen, from the deepest seas of hell, ass, the one and only satanic bride, sexy wife of Lucifer himself, the muse of horror, a woman with hell ass. Beautiful wits, eh? She's a strong man, you know? I have 50 million euros for someone here. We say 75 million. Okay, 75 million euros. Where are you from, guys? From Macedonia. No. 75 million euros and no Macedonia. Okay, Hellboy? Pazzi, che te guisne. Come on here, goddamn Greek vampires. Uspud, spune nego se doz 105 milioni dolari. Сега ке го сомелам уни прокопсаниот и од коските ке му сварам бабина супа цело кратово да срка. Ке му го отстрафам мермерниот череп, ковче по ковче ке му го дробам скелетот, дроб сарма ке стане кога ке завршам со него. Ladies and gentlemen, take your seats and... ќе те претепам и во бекстејдж ќе те сомелам и добра шанса нема да видиш. And in the right corner, Ramco, the brain drinker, Hulk, Undertaker, Hogan. Сега ќе видиш ексклузивно што е експлозивно. And now, the ultimate battle can't begin. Сега ќе зажалиш што си се раѓал фармеру необработен. Осечаш ли ги железниве клешти што и мермер топа тикво една покондирана? Сега ќе си го проплачеш либот насушен и свога бога ќе видиш. Еве ти феудалецу социјалистички и за македонските, и за кратовските работи. Еве ти по таа тинтарата бишко една недопасена. На ти по тоа главурдата, браздо една необработена. Ево ти болка, ниво една неплодна. Еве ти тебе хорор, бабо една око корена. Ја ќе ти ги скастрам крилцата, петелони заеден амерички. Да си се вратиш од кај што си дошол, повле едно социјалистичко.
главно еден нумеристички. Пусницо не зашикерена. Море лишају еден паразитерски. Море шабецу еден полноглавечки. Гнидо вошлеста. Ларво буба швапска.